На денешен ден, 4 април. 1581 година, англиската кралица во Кастилја и Леон од 1252 година до смртта, Елизабета Прва, го прогласи за витез Френсис Дрейк, гусар, а потоа и адмирал. Неговите гусарски напади врз шпанските бродови придонесоа за ширење на англиската колонијална империја. 1949 година во Вашингтон министрите за надворешни работи на САД и на 11 западноевропски држави го потпишаа Атлантскиот пакт НАТО, воен договор со кој е создадена силна военно-политичка формација на западните сојузници. 1968 година во Мемфис, во американската сојузна држава Тенеси, убиен е Мартин Лутер Кинг, борец за граѓански права и за мир. Целиот свој живот упорно работеше против расната сегрегација, беззаконието и поделеноста. Роден е во 1929 година. 1969 година во Хјустон, САД, е извршена првата операција за вградување на вештачко срце во човековиот организам. 48-годишниот пациент умре по 4 дена. 2011 година во Софија умре Доста Димовска, директорка на Македонскиот културно-информативен центар во Софија. Нејзината политичка кариера почна во 90-тите години на минатиот век. Димовска беше на високи државни и партиски функции. Во 1991 година е избрана за заменик-претседател на ВМРО-ДПМНЕ на Конгресот на партијата во Прилеп. Од почетокот на 2007 година Доста Димовска беше директорка на Културно-информативниот центар на Македонија во Софија.